Зборови ги нареко. И уште една работа. Вчера имаше сценарио. Вчера беше темпирано токму во 18 часот, се да само да го направи она што го направи. Кажете дека било сценарио? Еве ќе ви кажам зошто било само. Зошто не го направија тоа што го правеа? Во 14 часот кога немаше народ сега. Зошто го одбрал 18 часот кога знаја дека има десетина илјади луѓе пред собранието? Револтирани, испровоцирани, со денови на собрана насобан гнев, со денови собирани фрустрации од подценувањето на народ. Зошто, ако за е тоа само... сценарија, само еден момент, молам, ако е тоа сценарија, што работат службите кои ги комантуват? Чавков, Дебека, ако тоа го зна, зошто дозволија насилници да влезат во парламент? Прво, не командувам никога. Не подметнувате, не е во ред. Чавков е професионалец. Ако е професионалец, како со ова што се случи во парламентот... Шавков е професионалец и никогаш не дозволил некој да го командува надвор од неговото професионално однесување. Тој може да има една или друга политичка провиненција, но никогаш не би си дозволил да својот професионален интегритет го стави во служба на некој политички интерес. Професионален интегритет, два сата да му се криете на министерот, без оглед кој е и како е, а притоа сте командант на оперативниот штаб. И да не знаете, например, дека е возможно да се брани парламентот со сериозни полициски сили. Вака, јас колку што знам, господин Чавков денеска објасни во негово не интервју, туку прес-конференција. Јас побарав денеска телефонски да контактирам со него, имав на некој начин кратка комуникација, за да добро се информирам, бидејќи ја вчера не бев тука. Јас пристигнав околу полнок и гледав снимки, слушав што се збори и така натаму, но сакав вака да чујам од прва рака. Она што го дознав од него е дека проценка на полицијата во тој момент била дека енергична акција кон толпата народ која што влегуваше во собранието ќе беше контрапродуктивна и ќе донесеше многу поголем број на жртви и повредени, односно повредени и евентуално жртви. Второ, дека информациите дека ќе се случи такво нешто какво